Презентирани активностите во рамки на проектот Европска Унија за економски развој, предвидено отварање на акселератор во Охрид со цел поддршка на мали и средни стартап претпријатија, партнер организација од Охрид и Универзитетот Свети Апостол Павле. Технички персонал згрижува деца во охридските градинки, велат од Сонко од Охрид. Милеска вели дечињата се згрижени од лиценцирани негователи и воспитувачи. Поради големиот интерес и целосно исцрпување на предвидените средства од буџетот на Општина Охрид, прекинат е јавниот повик за субвенционирање на граѓани за набавка на инвертер клима уред, кој беше објавен вчера, информираат од Општина Охрид. Од денес генерален штрајк на вработените во Македонска пошта, бара зголемување на платите во износ од 3000 денари, како и севкупна реорганизација и подобрување на условите во Македонски пошти, вели Тони Матески, претставник на Синдикатот на Македонска пошта во Охрид. Времето утре сончево со температура од 5 до 19 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.